Zdravo, naši ste i dobrodošli u novo to video. Zdravo, sad ću igrati na Minecraft, dva kreativ mod, da se počnem da iskačam. Tako istraživam novije. Znači, ako se gledale od drugih youtuberi, imam mnogo čestovi. Tako da sam nadevam da kakve najdeme diamondi. Ako najdeme diamondi, kaj bude mnogo cool. Ok, jedna čest. Ok, najdeme samo ova, tako da samo тоа ќе го земи, не знам што правам, земавме, окей. Од прва част немавме нешто многу. Е, тука има дупка. Тука нема, тука... Дидеме нагоре или надоле? Нагоре или надоле? Ај, кидеме надоле. Тука нема ништо, но... Тука треба да има, да, како што реков, тука треба да има една дупка. И нема чест, кул. Кул? Най-кул на свет. И сега идеме да бараме честови, много честови, да найдеме, сигурно ке найдеме пуш оден чест. Окей, дофме до лава, тук има пигменови, тук има честови. Не сме пропуштили нещо. Не, нема ништо, тука, честови. Чест нема чест. Ова иде до доле, не иде до доле. У, енчентано. Дали може да ни даде тако енчентано? Би било кула ко ни даде. Не, не са тоа работата. Ние да го истражиме ова. У, чест! О, мај годнес! У, ова е добра. Голд. Оти имаме 4 голда. Што е кула. Тука вака, сега ќе направим вака. Бам. Јо, кај што ми се префорлуваме. Тука. Тука некој чест, да! Тука... Да, тука бевме. И... Ајде да видиме... Копаме! Многу копаме! Многу копаме, премногу копаме. Многу копаме, не знам што зборам, ама не се тоа битна. О, спунер најдовме. Ајдовме спунер, шум сакал да го уништиме. Да го уништам спунерот. И на сестра ми плаче. Ама Галина. И сега бараме. И бараме за честови. Уште не наравме честови. Чисто варавме честови. Бараме честови. Нема честови. И нема честови. Сега се снуваме доле. Ќе излеземе тука. Кај што видовте, ова беше најмалото од сите. Ајте копаме нагоре. Не, како да излеземе? Нема за излегување. А, знам како излеземе. Окей, а тука. Кул ми текна. I'm this best. Нема да прелука епизода. Излеговме долу мало во... Кај са тој големиот дел. Тука сум... Не се собрачет, но може да ми помага. Ева го. Не, ова. Иначе, веќе нема да пчем. Веќе нема спорцем. Хе-хе. И... Влези да не е ова, бе. Ајте влеземе. Ајте влеземе за секој случай. Да не, и да е... Ева. Лава. Не. Внатре да влеземе. Идеме внатре. Нема внатре. What the? Чудно. Окей, ке треба уште тоа што да бараме. Треба да бараме. Велико треба да бараме. Има тука вакво... Значи, едно прашање. До Майнкрафт.
Jedno prašanje do Minecraft, brat. Ima li tu kačest, ima li tako zapravljanje, brat? Jedno prašanje, be, brat. Kad je to zapravljanje? Ajke, ideme da go najdeme. Ja stvarno se izgubim, stvarno ne znam. Stvarno ne znam kada ja odam. Se izvinim da se zvučive i vikam da čutat oni valjda ne slušat. Sveke barame čestovi, sveke barame čestovi. I će kopame, će barame čestovi, će kopame, će barame čestovi, nam zašto zboram non stop. Ama kad zboram. Haleluja, brat, haleluja. Eve, najdov, haleluja. Najdov nešto. Najdov. Pa kopa, jako najde. Ajde ti kopame. Da najdeme. Ne tamo kaj prozorci. Pa dobro, znajte, kaj prozorci, te će kopame. I se zvinom da zvucite. Sestra mi je nenormalno fucking no skin ruska, ama ti. Znači, ja slušate koliko je... I vika me da zaključuje na ušte zborova, legenda. Znači, legenda na legendite. Znači, legendata na legendite. Ja pak zbori! Ne, fair! I... Barame. Čestovi nema. Nema čestovi. Znači, barame. Je čestno. Nemame kaj da dođime. Nemame kaj da dođime. Najkule nešto kaj što nemame kaj da dođime. Tuga. Fala. Sad prolučivame so istraživanjato. Tuga. Ako može da ima čest. Ne, tuga nema čest. What the hell? Što je ova je nekoj, ako može da mi kaže. Sad te obršim, možda mi mnogo se razvira. Doj vam. Pravi što to četme. Malo čekio se zinu. Znači, what the fuck? Ova što je, da li znaš? Ne prvod go gledam. Ok, kaži mi kaj idem, ne tako kaj što imam mobovi ili ne tako kaj što nema mobovi? Ok, idem ja kaj što imam mobovi. Oh my god, ok, kaj prodlžimo. Ok, go ne do v krajot. Го најдо в крајот, но... Но... Има овакви како излези. Оке, сега ќе се... Сега ќе идеме по... Овој, бидејќи... Тука има... Дука... Идеме да се молиме за некој чест, ако може, господе. Не, немам пак чест. Зошто, бе, брат? What the hell? Брбче, че? Ке дош? Да. Дайди. Ке ми... Знаеш ли што е ова? Кое? Не. Окей, не знаете кога... Окей, значи прв път го гледал. Значи сега ще се врат... Не, на вас трудно? Кај се заглавив. Се заглавив. Оу, скривен пат, лайк а бас. Може. Не, оке. Има вакви работи, има тука, вака празна дупка. Има тука, нема чест. Дали можем го даја што е енчантаното?
sorce, ako može, da ljubim posle lagano vas. Easy, easy. To mi go dade! Enchantaniot, sempre tua, Dua Lipa. Dobre, taka. Dajte mu kažem, no, brato četi. Брату, чай, ки дош? Остай ги, дойди лама. Уште еден спаунер! Уште еден спаунер. Глеј, увив едно зомби. Увив едно зомби. Увив едно... Чекайте малце. Увив едно зомби и ми даде ваква енчента, но глеј, Шайбър 2, сори. А да видим ме... Ништо не ми даде. Оу! Окей, го нямам то. Нещо ке се фрла, но нямам поем, аз... Се има тука едно као мало делче, што нема ништо, однако, ништо. Зашто дойдов? Ой, тук има мало дълче. Къде няма нищо. Окей. Това би било този видео. Се надявам дека ви се допадна. Доколко ви се допадна, не забравяйте да ставите лайк. Доколко не...